Геврек. Половината геврек утрото остана на крајот од работната маса. Веќе се стврднал, односно беше толку изменет што наликуваше на некоја стара тврда гума, па тешко можеш да го скршиш, а уште помалку да грицнеш од остатокот. Два дена веќе како стои на истото место. Реткост беше да оставам дел од геврек за подоцна или за кога било. Да, секогаш уживав во мојата еднообразна понуда за појадок. Мислам дека во целиот живот не го исклучив геврекот од моето дневно мени. И никако не ми стануваше здодевно утрото да го започнам со геврек и со топло какао. Тоа беше рутина. Тоа беше навика. Ритуал без кој не бев способна да го зграбам денот со сѐ што во него ме очекуваше. Навиката, смислата на моето секојдневие за многумина во мое опкружување беше сосема јасно позната. Дури луѓето таа навика многу често ја врзуваа со моите кулинарски вештини, без воопшто да ги познаваат. Судеа за нешто што воопшто не им беше блиско, создаваа слики, чиниш се некои уметници со бујна фантазија и инспирација што со четка замавнуваат кон платното испрскано од несоодветни бои, линии без почеток и крај, фигури без поглед, без лице, без лик. А на крајот, секогаш остануваа пријатно изненадени од што било што ќе им понудев од мојата кујна. Секако, тоа никогаш не беше геврек. Ја сакав кујната. Всушност, го сакав готвењето. Задоволството беше мое да сготвам нешто што ќе им се допадне на моите блиски. Кујната пак ми беше навистина стара, но тоа не ја намалуваше мојата желба за готвење, колку што ја намалуваше желбата за правење генералка. Живеев така. Голем дел од денот заробена во мојата кујна и речиси секогаш излегував како победник. Мал број беа моментите и случаите кога нешто не ќе одеше како што треба. И тогаш се кршев. Патев. Чувствував тегоби. А тоа не ми помагаше никако. Дури ме оддалечуваше од убавите чувства, од љубовта. Толку многу се обседнував со ситните грешки што ги ставав како приоритет пред сѐ друго. Сѐ помалку водев љубов. Не дека не сакав или не уживав, туку ме казнуваше тестот по кулинарство на кој не сум добила одлична оцена. А толку многу ми руди, зачини, производи, имав сѐ што беше неопходно. Дури и повеќе од тоа. Колку повеќе им се посветував, толку повеќе се оддалечувавме. Јас и љубовта. Времето се менуваше и почнав да го чувствувам неповолниот ветер што ме туркаше во бездна. Сѐ додека не паднав. Сосема сама. Без страст, без геврек, без мојата прва љубов.